Денеска подпишавме меморандум за соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Целта на овој меморандум и на оваа соработка е да поттикнеме студентите да користат психометриски тестови, односно софтвер кој им нуди когнитивни способности, односно оценување на нивните способности, како и нивните карактеристики кои се лични и индивидуални. Целта за оваа соработка е да им овозможиме на студентите полесно да пристапат до нивните способности, да ги осознаат самите своите способности и тоа да го приложат до компаниите како и универзитетот кои што би сакале нив да ги привлечат или да ги вработат. Конкретно овој софтвер се користи најмногу на Балканот, како HR Potentials платформа, која користат фирми од типот на познати банки, обединети нации, и слични консултантски компании од типот на ПВЦ кои што се огромни во светот. Во Македонија допрва почнува, така да ќе видиме каков ќе биде одговорот од страна на компанија. Процесот на користење е многу едноставен, тоа е систем, односно софтвер, до кој они добиваат линк, ги внесуваат своите податоци како имејл, име, презиме и година на раѓање, со тоа добиваат пристап до одреден вид на тестови, ги решаваат и само добиваат резултати на крај. За компаниите ова е нешто витално по моје гледиште и по гледиште на светот, зошто бидејќи они добиваат детален приказ на нивните потенцијални вработени, со тоа скокнуваат некаков вид на интервјуа кои што би биле почетнички интервјуа и добиваат резултати во пишана форма кои што понатаму може да бидат искористени. Денес на задоволство на сите вклучени во процесот, подпишавме меморандум за соработка, со што како резултат од ова ќе произлезе уште една дополнителна дигитална алатка што ќе биде понудена на студентите на универзитетот. Станува збор за софтверски пакет кој што ќе им понуди на студентите да направат анализа на својот карактер, на својата личност, когнитивни и психографски мерења кои што ќе им помогнат да го утврдат својот соодветен профил со кој ќе може полесно да препознаат која е нивната најдобра кариерна опција во иднина и местата каде што соодветно би аплицирале за работа. Универзитетот продолжува уште чекор напред заедно со Центарот за кариера по имплементираната алумни база. Исто така и формирањето на базата на приватни и јавни институции со кои што универзитетот соработува, да им понуди уште една дигитална алатка на студентите и да ја одигра својата улога на мост во креирањето на образование и знаење и соодветна примена на истото во иднина.